Државната компанија МЕПСО ќе потроши неверојатни 212 000 евра за мебел. Директорите во МЕПСО сакаат да седат во фотелите пацирани со природна телешка кожа, па така за 39 ќе платат речиси 14 000 евра. Цените на кожните директорски фотели варираат. Во најскапата од 500 евра ќе седи генералниот директор Сашо Василевски. За неговата канцеларија се предвидени 5 фотели од природна кожа, за кои МЕПСО ќе плати 2500 евра. Покрај за генералниот директор и секторските директори, во нови кожни фотели ќе седи секретарката на генералниот директор, за чија канцеларија се набавени 6. МЕПСО пред десетина дена склучил договор со Леснина Ми и покрај директорските фотели набавува и кујни, гарнитури, гардеробери, полици за новата зграда. Според документите станува збор за специфична набавка, правена по нарачка. Од МЕПСО не добивме одговор за набавката. Оттаму не одговорија дали 212 000 евра за мебел им се необходно или станува збор за луксус. Не одговорија ниту колку е стар мебелот, кој вчера го регистрираше екипата на телевизија 24 за време на изјавата на првиот човек Василевски за вработувањето на сестрата на министерот за економија Крешник Бектеши во МЕПСО. Од компанијата не замолија, одговорите на нашите прашања да ги почекаме до понеделник. Според документите, најголем дел од 212 000 евра, или речеси 180 000 евра, ќе завршат за канцеларијски мебел, маси, комоди, за качалки, конференцијски говорници. А освен директорски, МЕПСО набавува и други фотели, а вредноста на целата набавка на фотели изнесува 25 000 евра. Компанијата набавува и 4 кујни, дел со шанкови, а за зидото е обезбеден модерен дизајн на стаклово боја. Според податоците за јавни набавки, најскапо со мебел во последните години се опремила државната компанија Елем. Неа предходната власт на почетокот на 2017 година ја почастила со мебел вреден над 560 000 евра. Набавките на мебел пак на другите државни институции варираат и во просек се движат по неколку десетици илјади евра.